Комисијата за проценка на штети се на теренот како градот во неколку општини направи штети на лозовите и овошните насади, житните култури и пластениците. Пари во буџетот за исплата на земјоделците од елементарни непогоди има, порача денеска ресорниот министер Лјупчо Николовски. Самото министерство има предвидено дополнителни средства со самиот ребаланс пред и да се случат овие штети, што овозможува на некој начин да се забрзи целокупната постапка. Апелирам до сите општини и совети на општините веднаш да си ги формираат комисиите согласно законите. Општините формираат комисии кои што прават увид, прават проценки по новата методологија донесена од Министерството за финансии. Државната тие елаборати се усвојуваат на совет на општина, се доставуваат до Државната комисија за обештетување, која што е во рамки на владата, и веднаш ќе бидат процесуирани во натамошните фази, кои што се неопходни и со одлука на влада да овие обештетувања бидат направени. Сега сме во фаза да општините формираат комисии, да излезат на терен, да ги направат проценките, да ги направат елаборатите и да ги достават до Државната комисија. Но мало е бројот на земјоделци во општина Лозово и во останатите земјоделски региони кои ги осигуруваат посевите, од причина што има недоречености во општите правила за осигурување. Пропустите, високите премии и тешката наплата на штетите на осигурениот род се причина што голем број од земјоделците не ги осигуруваат своите насади. Министерот Николовски најави дека за решавање на овој проблем, наскоро на влада ќе се најди новиот закон за задолжително земјоделско осигурување, а ќе се носат и други мерки. Законот предвидува задолжително осигурување на земјоделските стопанства и отвара можности за формирање на земјоделски осигурителен пул заедно со сите осигурителни компании и со Агенцијата за супервизија. Јас одржав неколку состаноци со Агенцијата за супервизија во овие неколку месеци и со осигурителните компании. Следниот состанок е во понеделник. Од Агенцијата за супервизија на осигурувањето велат дека сега од 11 компании 4 продаваат земјоделско осигурување. Во тековната година се склучени само 654 договори за осигурување во земјоделството и сточарството. Вредност е близу 119 милиони денари. Сумата на бруто исплатената штета е 400 000 евра, додека лани таа сума достигнала речиси 5 милиони евра.